Дознавме, а бога ми видовме кој го прави најбрзиот сендвич. А сега ќе видиме кој го прави највкусниот и најстабилниот. Софка, да видиме твојот сендвич каков е. Ајде да го пробаме прво. Полека, полека, да не ти се истури. Ле, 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 ле. Пази се. Чекај малце вака да го ти текне. Вртиме, вртиме. Ќе кршиме. Добро е, добро е. Мисли му е што ќе кажеш. Убав како тебе. Действително, многу е добар. Сега ќе дам кај тебе. Добро, Софка, чувај ми го, може после пак ќе се каснам. Ти со шо беше овој твојов? Со мартаделче. Со мартаделче. Мојата крвна група не сака месо ич, да знаеш. Само да те предупредам. Тоа може и ќе биде убав као мене. А, како тебе не знам баш дали ќе биде убав, а? Чекај, еј. Полекичко. Ова луков. Не е лошо. Сега ќе примерам од таа страна. Ова беше со Ова е многу калоричен. Калоричниот, да. Тоа за твојата крвна група баш. Ќе видиме сега. Да нема некоја чечкалица заборавена. Не. Добро. А? Среќа имам големи вилици, еј. Знаеш дека не се осеќа многу месо? Таман си е, супер. Супер, супер. Добро. Цуклев, леле. Ова најтенко ми изгледа. Ова беше здравиот начин на сендвичите. Може да се каже. Може да се каже. Те изненадов, оценуваме највкусен сендвич. И дојде време да го прогласиме победникот во категоријата највкусен сендвич. И за таа цел го викнавме најдобриот гурман, дегустатор на сендвичи, познат низ целиот свет. Замислете, тој е тука пред вас. Тоа сум јас. Личен вкус си е личен вкус. Мислам дека сите сендвичи беа супер убави, неодоливи, но само еден може да се закити со титулата највкусен сендвич. А тоа е сендвичот на Софка. Фантастично.